Клиентелизам и корупција, политизација и партиски влијанија. Состојбите во образованието се на ниво на кое што логично се наметнува прашањето дали сега и воопшто се возможни реформи. За тоа како стигнавме до тука и какви се можните решенија за излез од овие состојби, зборуваме вечерва во Агенда 35. Следете на. Состојбата во македонското образование според многу параметри се влошува. Тоа е општиот впечаток во јавноста за една од најважните општествени функции во секоја земја. Отсуството на јасна и конзистентна образовна стратегија, а присуството на бројни неповрзани и неодржливи реформи доведоа до сериозни проблеми со кои денес се соочуваме. Бројот на дипломирани студенти на универзитетите во земјава продолжува да опаѓа. Според последните податоци, во 2021 година дипломирале 7753 студенти, што е за четвртина помалку од пред 10 години, кога на годишно ниво дипломирале околу 10.000 студенти. Надолен е и трендот на запишани студенти на некои од домашните универзитети, но растечки е интересот за студирање на странските универзитети. Само во минатата учебна година на Универзитетот во Љубљана се запишале 800 студенти од нашата земја, а проценката е дека таму студираат околу 1500 наши деца, додека бројот на оние кои студираат на други странски универзитети е непознат. И апсурдот е дотолку поголем што ова се случува во период кога нагло порасна бројот на државни и приватни високообразовни институции. Ако пред 15 години во земјава имало пет универзитети со 29 факултети, според последните податоци во 2020 година нивниот број е четирикратно поголем, односно 17 универзитети со дури 130 факултети. Иако на секои 11.000 жители во земјава има по еден факултет, очигледно е зголемувањето на достапноста на високото образование не даде позитивен ефект врз неговиот квалитет. Напротив. МАНУ во анализа за овој сектор наведува дека според Стратегијата за образование 2018-2025, една од клучните цели е да се подобрат наставата и учењето во насока на развој на учениците, реформирање на наставните планови и зајакнување на компетентноста, но истата нема план за имплементација на неопходните мерки во најкритичните полиња, ниту пак дефиниран процес за следење на напредокот. Академиците посочуваат и на друг важен аспект. Високото образование во Македонија треба да работи кон остварување на сигурна мотивација на професорите, можност за раст, подобрување на условите за учење и работа. Само на овој начин ќе може да се зголеми задоволството на студентите и професорите и да се намали одливот на мозоци во корист на други земји. Државниот завод за ревизија исто така констатира неефикасност на државните органи надлежни за спроведување на образовната политика и политиката за вработување. Констатира дека нема доволно регулаторни механизми за зајакнување на врската помеѓу образованието и потребите на пазарот и не ја следи реализацијата на студентите по завршување на студиите со цел да обезбеди целосни информации за пореално креирање на националните образовни политики. Во моментов кај нас нешто над половина од тази дипломираните студенти биле вработени, додека пак во земјите од Европската Унија тој просек е над 80%. Во оваа насока е и ранг листата на Светскиот економски форум, кој од вкупно 141 држава Македонија ја рангира на 82-то место. Тоа значи дека образованието не е фактор кој ја издига Македонија на оваа листа. Поуспешните компании бараат подобри вештини кај вработените, кои според ранг листата не се застапени во Македонија, а со тоа имаат и потешкотии при барање квалификувани работници. Помеѓу образложенијата за високата невработеност на дипломираните студенти се посочуваат слабите вештини кои земјава ја рангираат на 124-то место, леснотијата за наоѓање на квалификувани работници и од овие три фактори Македонија е најдобро рангирана според способноста за иновации на 97-мо место. Она што треба да ги загрижува сите е што скоро сите истражувања укажуваат дека голем број од младите, особено студентите, размислуваат за заминување во странство затоа што таму гледаат подобри услови за работа и поголема заработувачка. Господине Лимани, добар ден, благодарам што сте дел од нашата емисија. Имаме една тешка задача да зборуваме за состојбите во образованието. Веројатно сектор каде што најмногу треба фокус во моментов. Би започнала со една клучна тема, а тоа е состојбата на интелектуалната заедница и академската заедница кај нас. Вие имавте неодамна една колумна каде што велите дали се работи за академска заедница или научна воопшто или за една фарса. Па го имате ли одговорот на тоа прашање? Фарса ли е? За жал, да. За жал, фарса е. Во која смисла, да ни објасните повеќе? Па, знаете како е, во Образованието е комплексен систем. И за да не биде фарса, ние треба да го познаваме истражувањето како методологија и да ја познаваме науката. Значи, последните, еве, да не кажам 30 години, ама 20 години, ние не правиме наука. А тоа го потврди пред една година и самостојниот синдикат на НАКС, тоа, нели, како е, да, синдикатот на високообразовните институции тука во Македонија, па повикаа да се вратиме на науката. И тоа за мене беше шокантно да прочитам дека самите професори кои што, универзитетски професори кои што членуваат во тој самостоен синдикат, велат дека ние досега не сме правеле наука и дека е време да почнеме да правиме наука. Шокантно, но тоа е така, јас се сложувам. Дали сега годинава правиме наука? Не, сѐ уште не правиме наука, затоа што не знаеме да правиме наука. Да, тоа ќе ве прашав, кои се причините, да, за да ние, па, сме избегале од шините на науката? Да, сме избегале затоа што стандардите кои што треба да ги имплементираме во високото образование ни се вон стандардот на Европската Унија и на Америка. Јас сум кажал и во колумната дека американскиот високообразовен систем е најдобар во светот, затоа што имаат убави поставени контури за тоа како се прави наука, што треба студентите да учат во додипломските студии и што треба студентите да учат во последдипломските студии. И таму е точно кажано во тие контури како се изучува науката и дека не све што се прави во високото образование треба да биде наука. Ние, ако ги погледнеме денеска сите конференции што се одржуваат во Балканот, па и во Република Македонија, велат правиме scientific conference или па научна конференција. Не сите конференции се научни. Ние толку многу не знаеме за науката, што ја пишуваме насекаде, мислиме дека правиме наука, а во суштина тоа нема, тоа е фарса. Можеме да зборуваме за причините или за коренот на овие проблеми. Еден, секако дека ќе се согласиме, е политизацијата или партизацијата на образовниот систем. Како гледате на тој проблем? Јас мислам дека ние треба да ја сватиме корупцијата и како она функционира. Корупција не е само да даеш или да земеш пари. Корупција е да поставиш некого на едно работно место за кое што он не е кадарен или таа не е кадарна за да може да ги извршува функциите. Тоа е корумпиран систем, го киднапирате системот. Така е, тоа е корупција. Значи, се дефинираме зборот корупција, за да го знаат граѓаните и да знаат дека и различните форми на корупцијата. Така да, јас кога зборам со младите, со помладите, и велам што е корупција, вика, корупција е само да земеш пари. Не, корупција е и да даваш пари. Така е. Дури во законот е така. Така е, да, но и во смисла на ова прашањето што го поставивте, ја мислам дека многу е важно да знаеме дека поради таа корупција која функционира на начин дека ти си мој човек и јас те поставувам да бидеш професор затоа што ти персонално ти дале некој reward, некоја, така да кажам, пошто си работела нешто убаво за партијата или за изборите, и сега ти велат, што сакаш ти да станеш? И ти велиш, па досега сум работел конобар, па сега сакам да работам професор. И те ти ве, зошто? Па три месеци нема да работам, а ќе земам плата. И те поставуваат професор, и тоа е корупција. И тоа се случува во нашата држава консекутивно и безобразно. Значи, иако многу малку сме критични ние како граѓани, јас за граѓанството и многу пишувам, не само во колумните и во моите трудови, и пишувам како високото образование може да го подобри активното граѓанство во Република Македонија. Видете, ние имавме шарена револуција. Колку пред тоа, сега реторичко прашање, колку пред тоа ние немавме никакви граѓански иницијативи, да кажем. Премногу мали протести, да, сведени на протести, мали групи кои што после тоа се случи шарената револуција и веќе после тоа немаме ни еден пат тоа граѓанство да го видиме, да ги вокализира нивните потреби и да бидеме критични кон тоа, кон сите лоши работи што ни се случуваат во државата. Ова е одлична поента и ќе се навратиме за улогата на граѓанството, меѓутоа сакам само едно подпрашање околу корупцијата. Кај нас, велите дека дури безобразно тоа што се случува, да, нивото на кое што е симната, затоа што претпоставувам во сите и развиени држави корупција има секаде. Меѓутоа, веројатно или тој клиентелизам партиски задржан на некои повисоки нивоа. Тука не се работи само за професор, туку одиме толку долу што не знам, можеби учителки во градинка, некакви било какви други позиции низ образовниот систем зависат од партијата. Значи, тоа навлегување на партизацијата и клиентелизмот и политизацијата на сите можни нивоа го прави самиот систем просто неодржлив. Како да се излезе од ова? Дали можеби да се ослободат, јавни конкурси да има за некои позиции? Дајте да го образоваме општеството. Само така ќе можеме да излеземе од оваа каша. Ја сум толку многу сигурен дека само ако го образоваме општеството, ќе можеме да излеземе од оваа каша. Мораме, а и можеме, но не знаеме како да го реформираме образованието. Сега веќе, после сите овие години што образованието се наоѓа во толку тешка ситуација, ние не можеме да го реформираме. Ние ќе треба да револуција да направиме. Значи, комплетно да почнеме одново, да поставиме нови контури. Доцна е за реформи. Доцна е за реформи, пошто ете, на пример, имаме сега реформа во основното образование, која започна дрско министерката, да, сама, one man show, со нејзините пионери, сакаше да направи реформа. Концепцијата е добра. Како концепција е супер концепција. Но јас кажав уште од почетокот, нема да можеме да ја имплементираме како таква, затоа што немаме потенцијал во самите училишта. Ти можеш да диктираш што сакаш од самото министерство или од Бирото за развој, ако човекот кој го добие документот не го разбира, не знае што треба да се направи, затоа што е поставен на корумпиран начин политички, тоа тогаш нема да има успех. И затоа и велам, можеме, мораме, можеме, но ни треба ноу-хау, ни треба знаење, за да можеме да почнеме да даваме повеќе моќ на самите училишта и образовни институции, кои што ќе ги подигнат капацитетите на самите луѓе. Да бидеш образован е да можеш да бидеш подобар граѓанин секојдневно, кога ќе одиш на пазар да бидеш подобар со тие продавачите на пазар, кога ќе одиш на, не знам, на екскурзија во Париз, за да можеш да бидеш подобар турист. Така. Значи, не е образованието само да имаме подобри економисти или подобри финансиери. Подобри граѓани, на крајот на денот. Така, значи, само тоа е единственото што ни преостанува сега. Јас сретнав еден многу паметен човек во Косово. Сакам малку да зборам и за Косово, што се случува таму. Сретнав еден многу паметен човек во Грција, со кој што зборувавме за за Косово, пошто он беше од таму, и вели, за образованието, вели, па на Косово толку мала држава, не ѝ преостанува ништо, само да го поправи образованието, да го реформира образованието. Ништо, мала земја, и само им се потребни повеќе ресурси, и ако тоа го направиме, вели, ние ќе имаме многу подобра држава. Финансиски, економски и сѐ по ред. Да, тоа ќе ми беше и прашањето, колку практично состојбите во образованието влијаат врз целото општество и врз сите гранки. Колку лошото образование понатаму произлегува. Од тоа лошо образование произлегуваат лоши политики во финансиите, не знам, во енергетиката, во здравството и така натаму. Јас, пошто сум живеел во Америка, имам многу пријатели таму, и имам социјални мрежи, и затоа некогаш се вклучувам во Фејсбук за да видам дали некој ми пишал од пријателиве што не ги гледам, кои се во Америка и натаму. И од време на време ќе прочитам нешто, некои коментари, нели, кај претседателот или кај премиерот што пишуваат луѓето. Па луѓето кај нас не знаат да пишуваат. Еве, прочитајте ги сите, еве, граѓаните сами, нека одат, нека прочитаат што сѐ се пишува таму. Ни една реченица не е од морфолошка аспект и од синтактички аспект не е праведно, право напишана. Така, да. Значи, правопис ние сега немаме во нашата држава, затоа што ни падна образованието. Е сега, мала држава, Словенија, да направиме компарација. Ако ги гледате податоците на ОЕЦД, на Светска банка, на сите овие релевантни институции, ќе видите дека Словенија е држава иста како нас, во споредба, на пример, може да се компарира со Косово, со нас, како мали држави, со Црна Гора. Не е дека подобра. 10:0 не победува во образованието. Неспоредливо е практично. Неспоредливо што они направиле. Знаете зошто? Како прво, они ги плаќаат наставниците по 1600, 700, 800 евра, 2500 евра зема професор на факултетот. Нашите мора да работат по две-три работи за да можат Така е. Значи, имаме да заработат пристојно. Добри наставници. Имаме добри наставници, добри професори. 0,1%, тие работат по две-три работи. Еве, јас работам во невладиниот сектор, ги гледам професориве од универзитетиве, работат со мене, или па од училиштата, од средните училишта. Така. Добра професорка, ептен, работи три-четири работи за да може пристојно да заработува. Пристојно да заработува. А тоа е Словенија, минималната плата во Словенија е 1100 евра. Овде збориме за 20.000 денари. И затоа, кога збориме за образованието, мислам дека оттаму треба да се почне да се врати имиџот на професоријатот. Да се врати имиџот, ако некогаш имавме во Југославија имиџ, ако имало, јас многу малку сум живеел во Југославија, да го вратиме тој имиџ дека професор може пристојно да живее со една плата. И не може да биде секој. И дека не може да биде секој, тоа сум го кажал и во колумната. Значи, да. Значи, што се случува сега? Сега сме на дното што сме биле некогаш. Двајца наставници сега се фатени како продаваат дрога во За две недели. За две недели во самите училишта. Ова никогаш не се случило порано. Ова го нема во Косово, ова го нема во Босна, ова го нема во Црна Гора, ова го нема во Албанија. Да, колку голем скандал е всушност ова, дали разбира граѓанството? Тоа е голем скандал. И затоа ви велам. Ние ќе треба училиштата, јас ова сум го кажал и порано, ќе треба училиштата да ги реформираме самостојно. Да ги реформираме самостојно со тоа што ќе им даваме повеќе автономија. Министерството, да не зборам за Бирото за развој на образованието, Министерството нема капацитети. Кажете ми вие еден човек во Министерството за 30 години кој што бил вработен таму, дали како министер, како заменик или во некоја друга позиција, бил доаѓал од образовните науки. Значи, педагоги сме имале, педагоги, едно друго. Да. Да се Тешко ми е да се сетам, веројатно не. Нема, сум ги гледал ја. Еве, ја, ова јавно оди на телевизија, може некој да излезе да каже: „Грешиш, Артан, грешиш, еве, имало.“ Значи, да бидем попрецизен. Дајте ми некој кој што студирал за развој на образованието, има студии, немаме во Македонија, немаме во Балканот. Има студии каде што ти студираш и стануваш експерт за развој на образованието. Тука нема. Ние имаме заменик министер кој што нема портфолио, нема никакво портфолио. Он само си седи, си оди на работа и чека, можеби, кој ќе го викне на кафе или па да му каже некој: „Е, треба да направиш нешто.“ Нема портфолио. Министерката, заменик министерката во Косово, која што е многу добра пријателка моја, има портфолио. Она работи на развој на образованието на рано, early childhood education, рано образование. Да. И сега е во Португалија. Моментално беше во Шведска, беше во Португалија. Значи, веќе се гледа таму дека ќе има прогрес на тој аспект. Кој министер кај нас бил, го познавал образованието? Еве, кажете ми вие, кажете ми вие, еден министер, ја не викам дека тие биле лоши луѓе, тие биле, па, тие не го познавале образованието, затоа немаме прогрес. А колку е проблем тука и честото менување на министри, затоа што изгледа дека како вака, како држава ние немаме реална стратегија што сакаме и визија да постигнеме во образованието. Кој како ќе си дојде на власт, почнува некои реформи од нула, па следниот се враќа на почеток. Таа недоследност во спроведување на оваа стратегија, колку влијае врз квалитетот? Многу. На страна некадарноста или некомпетенцијата на министрите. Да. Многу влијае, многу влијае затоа што, како прво, на пример, кога го гледаме финскиот модел, Финците во 60-тите години ја започнале целата таа дискусија околу реформирање на образованието и во 70-тите години веќе дошле до еден заклучок дека ќе мора да се, како држава, да направат една единствена стратегија, не како партии, не како влади, него како држава, тоа да им биде национална стратегија, дека ќе се напише една стратегија за цело време, значи не тоа да биде стратегија за 10 години или за 20 години. Или сега кај нас за две, кај нас е па на две. За две, да. И сега се пишува една стратегија кај нас, ќе ја видиме. Ќе ја видиме каква ќе биде. Но ви велам, таа стратегија која е напишана во Финска, е напишана на тој начин да не може никој да ја смени. Значи, потпишани се сите страни, сите stakeholders, да кажам, дали политички партии, дали луѓе од јавниот живот, дали од фелата. Многу важно, многу важно е да дел од сето ова што го зборуваме ние за образованието да бидат граѓанските организации. Граѓанските организации се невладини организации. И како такви тие можат и треба да бидат дел, пошто има таму експертиза, треба да бидат дел од овие стратегии, и што требаше да се направи? Кога се правеше концепцијата, новата концепција, требаше да се добие некаква вклученост на опозицијата. Затоа што сега, кога ќе дојдат они на власт, ќе ја променат. Пазете, оваа стратегија, оваа концепција е либерална. Овие што ќе дојдат сега на власт се демохристијани. Тие не се идентификуваат како либералци. Па имавме еден пример, градоначалник од владеачката структура беше на трибина за против сексуалното образование во училиштето, на конкретнава. Така што тие и во партијата си имаат Да, овие се, значи, овие што сега претендираат дека ќе ја добијат власта, тие се конзервативци. Имаат сосем други погледи за образованието. Така е. И јас не сакам да верувам. Не сакам да верувам дека концепцијата ќе се промени. Но по се изгледа дека има опасност да се промени, да. Значи, што не е превенирана. Така, Така. Кога се креирала. Да, како, значи, веројатно треба да се работи со вклученост, како што рековте, и на опозиција, и на влада, на граѓански организации, за да направиме таква стратегија која што ќе биде од сега за понатаму, а не за еден мандат. Ќе се навратиме на граѓанството, зашто повторно го споменавте, и граѓанските организации. Колку е важен нивниот глас? Кај нас некако како да немаме доволно гласни граѓански организации, конкретно на оваа тема за образование. Па, вака, нас демократијата не ни е функционална. Не ни е функционална затоа што граѓаните не ја познаваат демократијата. Ние сме постсоцијалистичка држава. Значи, да прашаме тука 10 луѓе, од 10, пет живееле подолго време во Југославија. И сега Уште ни е нов концепт. Демократијата е многу нов концепт за нас, но немаше да биде нов, немаше да биде нов доколку ние го направивме дел на образовниот систем. Доколку ги учевме децата што е демократијата во самото образование. Значи, ако ми ги прочитате сите трудови, јас се профилирам, се дефинирам како scholar се вика на англиски јазик, сега не ми текнува, како истражувач за врската помеѓу демократијата и високото образование. Но демократијата има дел и треба да биде дел од самото целиот образовен целиот образовен систем. Како резултат, ние сега имаме луѓе кои што не ја познаваат демократијата. Ако ги прашаш вака, и младите и постарите, што е демократија? Демократија е да гласаш на избори. Гласаш на избори, тоа е демократија. Не е тоа демократија. Значи, ние треба да бидеме активни чинители во сите процеси на градење на држава. Да, го нема луксузот на не се занимавам и не се замарам со политика, зашто сѐ е политика. Граѓанските организации, по дефиниција, се претставници на граѓаните. Глас на граѓаните во социјалните процеси, во политичките процеси, кога велам во политичките процеси, општествени. Општествени процеси, затоа што граѓанските организации треба да ги држат, да бараат отчет од политичките партии, чинители, што они направиле за овој концепт или за тој другиот или за третиот. Така да, во компарација, ја направив една компарација помеѓу Финска и Македонија. Финска има, мислам, ако не се лажам, не ме фаќајте за збор, мора да проверам, пошто толку многу информации читам дневно, така да можеби сум заборавил, ама негде околу 6 милиони жители. Да. Тие имаат, секој еден граѓанин таму учествува во пет, значи, минимум во пет граѓански организации. Значи, еве, јас учествувам во пет граѓански организации, сум член на пет граѓански организации во Македонија. Значи, тоа се случува во Финска, а кај нас, ако ги прашаш младите во еден мал град, Гостивар, Тетово, Струга, Прилеп, колку граѓански организации имате тука? Нема да знаат. Затоа што нема активизам, ние не ја познаваме демократијата во тој терк, за да бидеме, да кажеме, чекај бе, имаме тука граѓански организации, кои што можеби земаат пари од државата, не знаеме, но можеби, ама имаат фондови и други проекти што, значи, од една страна и граѓански организации треба да дојдат поблиску до граѓаните, и граѓаните треба да идат до граѓанските организации, за да имаме пофункционална демократија. Ова се случува во Финска, ова се случува насекаде во развиениот свет. Ако ја подобриме демократијата, ако го подобриме граѓанското учество, ќе ја подобриме демократијата. Секој еден граѓанин после ќе бара отчет повеќе од нивните, да кажам така, претставници во Апсолутно. Веројатно така и политичките елити ќе се отворат повеќе за кадарни луѓе на вистински места. Така. Тоа што го нотиравме како еден од клучните проблеми. Така. Би го заокружила на некој начин интервјуто со првото прашање околу кризата на интелектуалните величини кај нас воопшто. Не зборам само како индивидуалци, туку како процеси. Да. Како дојдовме до тука да практично ние сега самите авторитети во образованието не уживаат доверба помеѓу граѓаните? Знаете, порано кога експерт ќе излезеше да каже нешто, се знаеше дека тој знае што зборува. Сега таа експертиза е проширена на мал милион полиња и се разводнува и нема тежина. Да. Ја мислам, ја малку покритички го гледам целото ова. Сега веќе ни граѓаните не знаат што е добро. Затоа што тоа што им се нуди, или па да кажам, затоа што они биле оставени, запоставени од образовниот систем. Ти одиш на училиште, но училиштето не те учи ти да бидеш критички настроен, да студираш, да прашуваш. Да прашуваш, така, значи, да бидеш, да мислиш, така, конечно. Не, curiosity, да, викаат тоа, да бидеш љубопитен, да. Љубопитен. Треба да бидеш љубопитен како дете. Сите деца се раѓаат со ист потенцијал. Сите деца. А потоа, дали ние можеме тој потенцијал да го отклучиме од самите деца, unlock the potential, викаат американците, за да можат они да бидат љубопитни, за да просперираат во нивниот живот. И потоа тоа да оде до средно образование, па високо образование и да станат самостојни, нели, интелектуалци кои што ќе истражуваат самостојно. И ја мислам дека ние немаме јаки интелектуалци, самостојни интелектуалци, затоа што системот ни падна. Образовниот систем ни падна, он е летаргичен. Значи, образовниот систем ни е летаргичен. Имаме образовен систем, ама знаеш каков образовен систем имаме? Како некој човек кој што е во клиничка смрт, знаете, и он не може да мрда со рацете, со нозете, можеби слуша нешто, ама не може да ти каже дека слуша. Само постои. Постои, да, но не е во функција. И тоа е жално, и тоа е жално, затоа ние не можеме да креираме јака интелектуална фела која што чита, која што истражува, која што има пасија за знаење, за знаење, за истражување, за шетање. Значи, низ светот за да се запознае. Значи, многумина ме прашуваат како можеме утре, пошто толку ни е прашањево критично, утре да го реформираме образовниот систем. Јас зборам повеќе за високото образование. Да. Значи, можно е со партнерство. Пошто јас и ти веќе немаме, гледаме дека немаме капацитети. Јас, на пример, сум еден од тие професори, да кажеме така, карикирам, што 15 години сум земал таа катастрофална плата и сум изгубил и мотивација и све. Тоа ги имаме такви професори. И вие сте една директорка или министерка што немате визија и си остануваме, ние си одиме само на работа. Јас ја викам оваа држава, држава од 400 евра. Ние нон-стоп разговараме за таа мизерна плата, да ја земаме, пошто можеме без неа да изумреме. Тука ја сведовме државата. Ја сведовме државата на чекање на таа мизерна 400 евра плата, за да можеме да продолжиме со животот. И никој не зборува за развој. И никој не зборува за што, никој не зборува за развој. Во универзитетите треба да има иновација. Кажете ми една иновација која излегла од нашиот универзитет. Кажете ми една, јас ќе кажам, е, браво, ова е супер. Иновација, истражување, студентите да бидат дел од професоријатот, да бидат дел од истражувањето, да работат со нивните професори, да ги, ние ни бегаат студентите во Словенија. Ова е многу лошо за нас. Знаете зошто? Словенија беше до вчера со нас. Да ни бегаат во Германија, во Франција, во Америка, тоа е да. Они бегаат во, значи, толку многу Словенци отишле напред, за да нас ни ги земаат студентите. Они, значи, колку и скептични да сме ние за Европската Унија, сега има поголема скептичност во Република Македонија. Да, ама тоа се должи на политичките процеси, не се должи на суштината на ЕУ. Но младите ја сакаат Европската Унија. Апсолутно. Они одат во Словенија затоа што во нивната диплома го има европското знаменце. Ние треба да мислиме многу што сакаме. Тие кои ја кочат државата. Немам ја многу проблем со тие што ја кочат државата. Ја имам повеќе проблем со тие што не се кадар, не знаат да ја водат државата кон Европската Унија. Да. Ние ќе имаме проблем со знаење што се однесува до нашето вклучување кон Европската Унија. Апсолутно се согласувам за ова. Тој процес ќе трае, така што сигурно ќе се видиме повторно, да го анализираме и процесот и да зборуваме дали воопшто некои од овие пораки кои што ги кажавме во интервјуто ќе допрат таму каде што треба, до оние центри кои што ги креираат тие политики. Ви благодарам многу за интервјуто и за сите пораки. Благодарам. Годишниот буџет на програмата Еразмус Плюс ќе изнесува 4,43 милиарди евра, откако Европската комисија усвои негово зголемување. Овој досега најголем финансиски пакет во рамки на програмата Еразмус Плюс, кој првично изнесуваше 4,2 милиарди евра, треба севкупно да ги зајакне програмските приоритети за инклузивност, активно население и демократско делување, како и зелената и дигиталната транзиција во ЕУ и на меѓународно ниво. Од буџетот на Еразмус Плюс за 2027 година на располагање за 2023 ќе бидат ставени 100 милиони евра за поддршка на учениците и образовниот кадар кои се бегалци од војната во Украина. Дополнително, за 31 милион евра зголемен е и делот од буџетот на Еразмус Плюс, кој се однесува на подобрување на меѓународната соработка, средства кои ќе се искористат за спроведување на проекти за мобилност и градење капацитети во високото образование. После успехот на Европската година на млади во 2022 година, програмата Еразмус Плюс и во 2023 ќе продолжи да им овозможува на младите да се слушне нивниот глас во ЕУ и пошироко, преку зголемено финансирање на младинските активности. Без сеопфатни планови за надградба на вештини и социјална кохезија, зелената и дигиталната транзиција ќе пропаднат, предупредија претставниците на регионите и градовите на ЕУ за време на дебатата на Европскиот комитет на регионите на почетокот на февруари. Локалните и регионалните лидери истакнуваат дека недостатокот на вештини е закана за кохезијата и социјално праведната транзиција. Различното усвојување на вештини и преквалификација низ Европа е ризик кој може да доведе до недостаток и неусогласеност на вештините, што пак ја ослабува територијалната кохезија и го забрзува одливот на мозоци од регионите со слаби перформанси. Европскиот комитет на регионите повикува да се посвети особено внимание на улогата што ја играат локалните и регионалните власти во развојот на политики за обука, усовршување и доусовршување и потребата за нивна финансиска и политичка поддршка за да се постигнат целите на ЕУ. 26% од европјаните на возраст од 16 до 74 години се изјасниле дека во 2022 година посетувале онлајн курс или користеле онлајн материјали за учење, што претставува намалување за 2 процентни поени во однос на 2021, покажува анкетата спроведена од страна на Статистичкото биро на ЕУ, Евростат. Имено уделот на лица кои следеле онлајн курс или користеле онлајн материјали за учење е намален во сите земји членки на ЕУ, освен во четири, и тоа Финска, Хрватска, Чешка и Италија. Разгледано по земји членки на ЕУ во 2022 година, Финска има највисоко учество, и тоа од 50% на лица на возраст од 16 до 74 години, кои завршиле онлајн курс или користеле онлајн материјали за учење, а следуваат Шпанија со 42% и Шведска и Холандија со по 40%. На другата страна на скалата, најмал удел на граѓани кои биле вклучени во онлајн образование е регистриран во Романија, и тоа само 8%, и Бугарија 11%. Со цел создавање на иновативни, енергетски ефикасни соларни возила, како инспирирање на пазарот и општеството да ја забрзаат транзицијата кон поодржлива иднина и во мобилноста и во енергијата, тимот 16 ентузијасти и амбициозни студенти од еден технолошки универзитет во Холандија создаде, како што самите ја нарекуваат, самоодржлива куќа на тркало. Се работи за камп возило, прв во светот мобилен дом на соларна енергија. Соларната енергија која се собира преку панелите поставени на кровот на возилото е единствената енергија која се користи за погон на моторот и за напојување на сите инсталирани уреди. Возилото е опремено со кревет, софа, кујна, бања со туш, тоалет. Просторот во возилото е доволен за две лица кои таму може да готват јадење, гледаат телевизија и сето тоа со користење на батериите кои се полнат со соларна енергија. Кога возилото е паркирано, покривот може да се подигне, што овозможува поголем внатрешен простор за патниците. Возилото има маса од 1700 килограми и е со сите безбедносни стандарди во случај на незгода. Со него може да се патува до 600 километри кога батеријата е целосно наполнета, дури и во ноќ и кога е облачно. Кога е ден и сончево, возилото може да помине дополнителни 130 километри. Максималната брзина на возилото е 120 километри на час. Со нова емисија се гледаме веќе утре, затоа што имаме ексклузивен гостин. Интервју со хрватскиот премиер Пленковиќ, кој што е во официјална посета на земјава. Останете со нас и со програмите на Македонската телевизија.